Планинарскиот клуб Јела кој Тетово во соработка со Комисијата за односи со верски заедници и религиозни групи како и Македонската православна црква во недела на 30 октомври ќе организира планинарско рекреативната акција Милениумска патека на падините на планината Сувагора. Пешачењето во рамки на планинарската акција ќе започне од селото Блаце во 9 часот изутрината. Оваа планинарска тура, како што појаснуваат од планинарскиот клуб Јелак, спаѓа во категоријата лесни планинарско-рекреативни тури, така што е погодна како за поискусните планинари, така и за сите останати влюбеници во планините и природата, со добра кондиција за движење. Во недела на 30 октомври ја организира планинарската рекреативна акција Милениумска патека, која пред 5 години беше за прв пат одржана по повод јубилеот 1000 години од постоење на Охридската архиепископија. Планинарската патека е лесна, во категорија на лесни патеки, препорачлива е за сите возрасти на населението. Ги повикуваме сите планинарски друштва, клубови, организации, поединци, рекреативци и љубеници во планината да учествуваат на ова планинарска акција. Планинарската акција инаку започнува во 9 часот во селото Блаце, од црквата Света Тројца. Се движиме, значи, по ридот на црквата Света Петка, и тоа е измеѓу селото Блаце и Стенче. По кратка пауза се спуштаме до археолошкиот локалитет Граиште, тоа е неолитска населба која датира дури од 9-тиот век. Тука е и ранохристијанската базилика која датира од 4-ти век, многу значајна, нели, и трите крстилници. Од тука се движиме према селото Стенче, односно до црквата Свети Илија, каде што мештаните, посетителите ги послужуваат со топол чај. По кратка пауза и од тука, маршрутата не води кон новоизградената црква и новоосветена пред еден месец, нели, црквата Света Екатерина и прекрасниот Видиковец, од каде што се пружа прекрасен поглед на Полошката котлина и на Шарпланина. Од тука заминуваме за Волковска чука, тоа е во селото Волковија, кај црквата Свети Ѓорѓи Победоносец, која е изградена на некогашниот Волковски манастир, а тука е и се движиме по платото, кај што е снимен култниот македонски филм, тоа е Македонска крвава свадба, нели? И по кратка пауза тука, крајната дестинација ни е црквата Света Мина во селото Волковија, каде што тука ја завршуваме манифестацијата и планинарите ќе им поделиме по еден беч или налепница како спомен за оваа манифестација. За сите заинтересирани кои што сакаат да бидат дел од петтата планинарско-рекреативна акција Милениумска патека, ќе биде обезбеден и организиран превоз до селото Блаце, како и за враќањето од селото Волковија како последна дестинација во рамки на планинарската тура. Инаку што се однесува до транспортот до село Блаце, поаѓање е во 8 часот пред Домот на културата во Тетово или Антески Смок, значи поаѓањето е во 8 часот, со организиран превоз до село Блаце, а враќањето е исто така со организиран превоз од селото Волковија до Тетово. Цената на превозот е 250 денари, така да ги повикуваме сите добронамерници да присуствуваат на оваа манифестација. Ако нешто не можеме да им го пренесеме на посетителите, можеме барем да им го покажеме тоа на лице место. Од планинарскиот клуб Јелак додаваат и дека планинарите задолжително треба да се придржуваат до препораките на водичите за време на планинарската акција. Инаку, заинтересираните за планинарската тура може да се пријават на следниот телефонски број 078 225 034.